се назад во утринската програма на Телма. Ги чувме советите за долговечен брак од славениците на Златна свадба, а ние во да си кажеме тема ни е образованието и во студиото имаме тројца талентирани, односно надарени деца, основци од основното училиште Јохан Хајнрих Песталоци. Велам добро утро и ги представувам поред Виктор Јакимов, Сара Кнежевиќ и Лука Ваевиќ до мене. Деца, добро утро, добро дојдовте во студиото на Телма. Се надевам не ве навредувам кога ви велам дека сте деца. Деца сте. Не. Тројцата ученици од основното училиште Песталоци во декември минатата година се надпреваруваа на светскиот ученички куп во општо знаење и дебати кој се одржа во Дубај, Обединетите Арапски Емирати. Трите деца кои во конкуренција од 2100 ученици од 20 земји ги бранеа државните бои на Македонија на светскиот куп во повеќе претходниот достигнувања и на слични надпревари остварија, односно добија еден куп медали. Честитки за тоа и тоа е поводот за вашето гостување, бидејќи сте талентирани деца кои ве бива за повеќе нешта, нели? Да. Зашто најмногу ве бива? Зависи кога мене ме интересира многу физика и математика. Сара, тебе најмногу што те интересира? Искрено пробувам на се некако да се нафатам, ама да кажем највеќе сум наклонета кон физика, математика и биологија. Така што природните науки на некој начин. Така и Лука, ти? Мене повеќе ме привлекуваат јазиците како англиски и германски, но исто така сум многу заинтересиран и во биологијата. Така, а и германски зборуваш? Германски не знам до толку многу, на англиски повеќе многу. На англиски си супер. А оно што е интересно е дека дебатите кога одите на надпревари се водат на англиски, исклучиво на англиски. Значи англискиот го знаете на степен C1, на совршеност, нели? Да. Се разбирате, читате, зборувате, комуницирате. Од кога почнете да го учите англискиот јазик? Многу рана возраст, искрено. Да кажам, некогаш полесно, најчесто ми е полесно да зборувам на англиски, заради тоа што толку сум, на некој начин, толку сме многу често комуницираме на англиски, така и во приватниот живот комуницираме ние на англиски. Од многу рана возраст сме сите тројца почети да учиме англиски, така што на некој начин... Како го научивте? Од книга на час, на курс или од телевизија? Комбинирано, искрено комбинирано, така што на некој начин и како свој јазик си го чувствуваме англискиот. Сега, кажете ни нешто повеќе на гледачите да им објасниме како изгледа тој еден надпревар по знаење. На она што бевте во Дубај во декември, што освоивте еден куп медали, како изгледа тоа тестирање? Многу е важно што мислам дека на некои места не е до толку разјаснето, дека не е само надпревар за дебатирање. Значи, надпреварот е поделен на 4 дела, а тоа е за дебатирање, пишување есеи и има 2 тестови. Ние сме тестирани на 6 предмети, кои што секоја година се менуваат, или секоја сезона, бидејќи сега поради COVID-19, повеќе од една година ќе биде една сезона, и истата тема ќе биде, мислам дека вкупно 3 години. Добро, знаење и пракса. Да. Што е знаење, што е пракса? Во колку категории, во колку области се поделени? Знаење делот што е со тестот, а тоа не тестираат на историја, литература, ликовно, психологија, природни науки и технологија, социјални студии и така натаму. И не тестираат и индивидуално и тимско. Добро, и бидејќи станува збор за светско надпреварување од светски размери, изборувате на англиски, се надпреварувате на англиски, веројатно станува збор за прашања од светската историја, за прашања од светската литература, за прашања од се е глобално, така? Се е глобално и се е актуелно на некој начин, освен историја нормално, ама сакам да кажам. Може ли се сеќавате ли на некое прашање кое ви беше многу тешко или многу лесно, например, вака да ни кажете? Едно од најтешките и едно од најлесните прашања кои ги добивте. Еве сте со на екранот во моментов оди вие со македонското знаме. Значи, ете ги браните, ова е тимскиот надпревар. Тоа беше церемонијата на знамињата што се одржува. Церемонијата на знамињата, талентираните деца од Македонија. Ве прекинав, сакав да ве прашам некое прашање, дали ќе може да се сетите кое ви беше тешко или лесно? Мене ми текна не дека ова беше лесно или тешко, но ова многу ми истакна така дека ова се зборува за така наречениот Great Emu War, каде што во Австралија, мислам околу 1940 година, дошле многу птици и ги ја јаделе храната на луѓето. И сега на земјоделците. И уствари што се случило е државата им дале пушки и војници на земјоделците и убиле околу, мислам дека 100 птици и потрошиле околу 10.000 куршуми.
И Уствари, тоа беше темата дека темата историја оваа година беше повеќе поврзана со грешки што се случиле во историјата и тоа е усвари една од поголемите грешки Во што ги историјата. направите, што ги направиле големите држави, големите лица во Меѓутоа, историјата. вие сте сега 8 оделение. Да. Да. И во учебниците по историја, ниту по наставната програма, ова го нема како податок и го Па, факт. Од не. каде вие би го сретнале ова како информации и како знаење? Па реално светскиот глобален куп имаат многу добри им се материјалите, дека се повеќе интересни од тоа што го учиме во официјалното образование, и заради тоа полесно го памтиме. И тоа многу ми се свиѓа и затоа и ни е интересно да учиме за надпреворот. А како се подготвувате за надпреворот? Од каде ги наоѓате овие интересни факти? Комбинација. значи, ресурсите ги има на нивната страна, но не е направено како учебник. Значи, ние имаме кажано што треба да учиме, но не ни е како пример во учебник по физика или биологија, каде што ги имаме сите дефиниции на учебникот напишано. И повеќето од време ние треба сами да ги бараме овие факти по интернетот, по книги и така натаму. Така, и колку медали освоивте вкупно таму? Вкупно освоивме 28 медали и 2 трофеја и тоа мислам се должи на тимското спремање и индивидуалното, заради тоа што нели надпреворот е пракса и знање, два дела е главно. А праксата ние си поменуваме сите индивидуално и тоа си помагаме бидејќи би требало да спомнам дека материјалите се на вистина тешки некогаш и дефинитивно не се на некој начин за 8 оделение, тоа е многу очигледно, така што ама си помагаме и тоа е интересното што ние бараме предизвици што се повеќе од тоа што ние уствари би требало да го знаеме. И тоа е интересното на надпревор бидејќи тоа ни носи мотивација да направиме што повеќе. Значи не е ова да научам јас за петка, ова е што повеќе за подобро на некој начин. А праксата си ја правиме тимски, значи дебатите си правиме симулации, си дебатираме еден против друг, пишувањето, ќе најдеме некоја тема, ќе пробаме вака и со помош на наставник, на професор, еве на ментор, нели, се вежбаме и подобруваме. Сите ученици се на иста возраст, учесници на надпреварот се на Не. иста возраст? А Не. не се надпреваруваат и со повозрасни од вас? Поделено е на два дела, има јуниори и сениори. А сениорите се над 14 години, а јуниорите се 14 и под. Значи вие сте во јуниорска. Да. Ама Да, само ама оваа секој година. година Само што Сега оваа година година, се следна јаваме. година ќе почнеме со Да. сениори. Сега веќе во март одите на следен надпревар, каде? Да. Тој ќе биде и во Македонија и тој ќе биде како локална рунда, како што се сите први рунди, но тоа нема да биде за овој надпревар World Scholars Cup, туку ќе биде за еден друг наречен Олимпија. Тој е многу сличен до светскиот куп и но реално не е толку сериозен и реално помалце, како ви кажам, Нивото на тежина е да, нивото спуштено. на тежина е спуштено и помал предизвик. Така, но веќе на есен се подготвувате за сериозен надпревар Да. на Јейл, на Да. престижниот Да. американски универзитет кој е, ако не се лажам, на светската ранг листа 8 или 9, Мислам дека 7 ако не грешам. 7, е. Да. Може би Виктор е по апдейтуван од мене со овој податок и како таму? Ние ќе одиме во ноември и за тоа се спремаме веќе од сега дека материјалите ќе бидат исти како што бевме во Дубај, но сепак сите ќе бидат таму поспремни и ние сериозно треба да се спремаме. Добро, на училиште како ви е? Предпоставам сите петки, не треба да Да. ја прашувам. Да, да. Училиштето Како ве е приоритет. доживуваат врсниците? Ве сметаат за бубалици или О, многу Вие често се го чувств- добиваме тој коментар. Многу како често го добиваме комплимент тој. го доживуваат или не? Па, искрено зависи од кој ќе дојде тој комплимент на некој начин, заради тоа што не знам, во денешните времиња тоа бубалица на некој начин е повеќе како не е комплимент, туку е на некој начин збор да кажеш дека некој нема карактер освен книгата на некој начин. Што според мене ние не го доживуваме така заради тоа што ние сепак сме си своји луѓе на некој начин, ние си имаме и социјален живот. Ова е еве дел од нашиот живот. Така што еве бубалица пробуваме и на некој начин да не го разбереме на таков лош начин, ама мислам дека понекогаш и не е кажано на најдобар начин, ама ние сепак си имаме свој карактер освен книгата. А вие се чувствувате супериорни во однос на останатите ученици? Зависи. Па, Во кои области зависи кога. Па во однос на знаењето. Во однос на земјето би кажал да. Да. Да, и се чувствува таа разлика или Па се чувствува таа разлика, но не би кажал како еве јас да се чувствам супериорен како си го трошам времето што зборам со пријателиве. Не, туку повеќе како некој да ме праша дали јас сум
не по-паметен, но дали повеќе знам од некој, би кажал да. Да, фактички ништо не менува Да. помеѓу нас како пријатели, сепак се дружиме сите. Да. Така, еве, Сара рече, имате карактер, не е само книгата. Да. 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 Имате ли слободно време и зашто најчесто го употребувате? Епа, зависи колку се спремаме, бидејќи ние надпреварите не ни се, мислам, не е морално, не мораме ние да се спремаме секој ден, но ние избираме да се спремаме и тоа што се спремаме ние дел од слободното време, но да би кажал дека имаме доволно слободно време. Излегувате за најчесто, социјален се живот. дружите со врсниците? Да. Да, Да, зависи да. кога, зависи искрено како ќе се погоди периодот и зависи во која сезона сме еве на тоа надпреварање, пошто еве да кажеме така од страна гледано се одржува на пример еднаш годишно или два пати годишно надпреварата, ама навистина не е така, тоа е цел циклус од неколку како да кажам, неколку нивоа и зависи стварно сезоната како ќе се погоди, ама благодарна сум што нашите пријатели го разбираат тоа и благодарна сум што разбира дека некогаш немаме највеќе време да социализираме, а сепак ние не го губиме тој контакт и тие не го губат тоа разбирање за нас. Тоа благодарна сум за тоа, за другарите. Добро, освен дружење, вака знаете да играте фудбал, да излезете да спортувате Па нешто? да. Понекогаш возиме точак со другари и излегуваме редовно, но порано играв јас баскет, но веќе не до толку. А да ден губите, знаете? Да не правите ништо? Не. Да го трошите времето бадијал. Не. Мене некад ми се случува, сега нема да се лажам. Како се опушташ, Виктор? Па, многу е ке играм видео игри со пријатели или ке гледам по социјалните медиуми. Така. Лука, ти трошиш време на Facebook, Instagram или на Не баш до толку потиено и јас сум по видеоигрите понекогаш, на да. компјутер, значи? Да. И има време за се. Па да, има време. Добро е што имаме слободно време, бидејќи јас искрено не би можел цело време да учам. Колку и да можам да се спремам по 3-4 сати на ден за надпревари, ми треба и на мене одмор, така сепак. А кога не се подготвувате за надпревар, туку кога е нормална школска година, колку време на ден учите? По колку време посветувате на еден предмет на училиште да се подготвите убаво, например, за испрашување или за тест? Па, зависи за кој предмет. Дека има некои предмети што бараат повеќе посветено време, има некои предмети што пример некој од нас има дарба, како пример јас би кажал дека имам дарба во математиката и многу помалку треба да посветам на математиката него на некој предмет како биологијата. Колку време учиш биологија? Кога се подготвуваш за тест? Па, кога учам некој ден учам по неколку сати. Добро. И како сега се снаоѓате вие во едно основно училиште како што е Песталоци, едно од најпознатите во Скопје, како домашното образование ги третира талентираните деца? Децата со талент по одредена област или предмет. Дали се чувствувате стимулирани од образованието? Епа, мене ми беше многу голем проблем тоа што јас, бидејќи сум така како што некој би нарекле надарено дете, мене ми беше проблем дека имам интелигенција и во првите неколку деленија можев да добиам добра оценка без да учам многу или пример пред тестот. И сега од прво до четврто деление немаше да седам дома да учам. Од четврто до шесто така ќе поучив некад, ама повеќе пред тест. И сега многу потешко ми станува во седмо и осмо деление бидејќи тоа е кога стварно треба редовно да учам и треба да стегнам навика редовно да учам, ама Дали наставниците, основните училишта умеат да ги препознаат талентите и да ги препознаат за секое дете кон што е на што е талентирано, бидејќи според некоја теза сите деца ги бива за нешто. Според мене апсолутно да, бидејќи сакам и да ја споменам огромната поддршка што ја добивме и од наставниците, и од пријателите, и од директорката која што дојде со нас. Тие имаат големо разбирање и знаат дека ние имаме посебни цели и морам да кажам дека многу не поддржаат, така што тие и не ослободуваат часови, нормално ние тоа ќе се надокнади, ама сакам да кажам во тој најголем на некој начин пик што беше таа најтешка сезона, тие мислам дека ни дадоа огромна поддршка и морам да ги пофалам заради тоа и да им се заблагодарам заради тоа, бидејќи тие наставници работеа и надвор од материјалот што тие треба уствари да го работат, бидејќи тие не мора да го направат тоа, навистина не мора да работат за да со ве нас. подготват за надпреварување. Да. Да, оној дел во праксата што многу ме интересира како изгледа таа дебата, ќе се обидеме на крај да им објасниме и на гледачите и да видам како тоа изгледа. Меѓутоа, претходно сакам уште неколку вакви општи прашања да ја прашам. Дали читате книги, на пример? И дали читате литература на македонски или на англиски јазик? Ги читаме нормално лектирите што не се за школа, но пример јас некогаш читам англиски книги. Во моментов читам
неколку книги за филозофија, бидејќи тоа ме интересира. И математика и филозофија. Математика, физика и филозофија. Ти, Лука, какви книги читаш најмногу? Јас, нели, лектрите, како што кажа Виктор, но јас обично читам стрипови и англиски книги. А кога читам англиски книги, повеќе ме интересира не баш филозофија, туку повеќе како и приказни во фантазија, некој што ги измислил, тоа мене повеќе ме интересира. А какви видеоигри играш и колку време дневно минуваш на компјутер? Видеоигри, па не знам, играм некои игри како има една Valorant што се вика, таа многу ја играм. На компјутер па зависи ако имам, не знам, испрашување, тестови, но обично по сат, 2 на ден. Толку. Така, Сара, голем број од осмоделенките и основките се активни на социјалните мрежи, дали тебе те има на Facebook и на Instagram и трошиш ли многу време на тоа? Па не трошам многу време, ама да, ми има заради тоа што тоа го користам на некој начин да се социјализирам со луѓето, така што би кажала дека сум активна на социјалните. Меѓутоа не ти се случува да губиш многу време на мобилниот телефон. Па не премногу, ама еве си морам да кажам, значи јас сум по неколку сати на ден на тоа. Не би кажала губење време, ама на некој начин така си ја наоѓаме среќата во денешните време, се и во пандемија сме, така што не може па ептен да излагаме, нели? Ама да, би кажала дека сум активна. Музика и филмови? Гледате филмови, музика слушате? Музика, дефинитивно. Каква музика слушате? Зависи кога. Значи, мене повеќе некогаш ќе слушам нека песна и многу ќе ми интересира следниот месец само таа ќе слушам, потоа следен месец ќе има некоја друга. Така. Малку околу тоа дебата, бидејќи сте одите на надпревари по општо знаење и по дебати, тоа е пракса. Општото знаење кажавте во неколку категории, од историја до повеќе предмети и природни и општествени науки, но она што е дебата, како се дебатира? Дебатирате, рековме, на англиски јазик. Како ви се поставува темата, како ви се дава, како тоа изгледа? Може ли да го опишете и да кажете пример за која тема сте дебатирали? Па вака, тоа се случува во училишта, во училници и кога на почеток не даваат како листови, знаеме која училница да влеземе. Кога ќе влеземе во училницата, ги чекаме другиот тим да дојдат и кога ќе дојдат, ние треба да се спремиме нормално, да имаме тетрадка спремено и не знам, пример лаптоп или телефона кој користиме и ќе ни дадат темата и потоа ние имаме 15 минути да се спремиме, да ги спремиме нашите аргументи и примери. Потоа може да кажете некој пример на кои теми се сте дебатирали досега? Па пример, кога бевме на последниот надпревар во Дубај, имавме една тема, ако вонземени ни дадат шанса да ни го поправат цел свет да ни поправат цело глобално затоплување, дали треба да прифатиме? Ако вонземјани се понудат да го решат проблемот со глобалното затоплување, дали треба да прифатиме? Генерално на некој начин светот да ни го поправат, дали треба да го прифатиме тоа? И што рековте вие? Кои беа вашите тези? Ние бевме за против. И мислам дека моите аргументи беа дека не би можеле да им веруваме толку лесно и дека не знаеме понатаму што ќе се случи и исто така дека ако нешто ни е дадено, многу помалку ќе се грижиме за тоа нешто доколку нешто ако ние направиме. Други вака интересни прашања? Имавме за Дизни филмови и имавме за тоа дали Дизни филмовите треба да се на некој начин поновени за да бидат поактуелни. Сега тоа може да изгледа на пример како дефинитивно да, ама ако погледнеме подлабоко на темата, ќе видиме дека ствари така ние ја губиме нашата историја на некој начин. Така што темиве се баш актуелни и баш интересно беше што ни ги дадоа како пример Дизни филмовите, заради тоа што сите сме порастани со Дизни филмови, ама некогаш еве и се размислува дали тие работи треба да се поноват, бидејќи си има многу пати случајно да се, на пример во филм што е направен порано да има некој на пример дел што порано не е гледан како грешка, ама еве сега на пример со нови правила, нови морални вредности да се гледа како грешка и сега дебатата е нели дали треба тоа да се поправи или да се остави да стои како еве дел од нашата историја. Организаторите одредуваат кој тим ќе биде против, а кој за? Да, организаторите. Ако вашите лични убедувања по едно прашање се против, ќе треба да глумите дека сте за? Да, тоа е дека многу интересно за надпреворот бидејќи некако е како предизвик, на пример таа темата со вонземјаните. Одма инстинктно скоро секој човек е да каже да, дека ти имаат подобра технологија од нас сигурно и многу лесно ќе го решат. Но кога ќе ти дадат да бидеш против таа тема, стварно навистина те натерува да почнеш да мислиш и да ја гледаш темата од различни перспективи и тоа мене многу ми се допаѓа. Така. Еве на пример кога прашам ја дали е чашава полупразна или полуполна, што ќе кажете вие на пример? Јас би кажал зависи од полуполна. перспектива.
Па еве. Јас сум оптимист полуполна. полуполно. Да, исто ја мислам полуполна. Дека сте оптимисти, тоа е од таа перспектива, така? Ако се песимистите гледаат дека е полупразно. Полупразно. Да. И сега ако треба да се брани, на пример, организаторот вели дека треба да браните со аргументи дека е полупразна чашата. Кој ќе биде глумиме? вашиот прв аргумент, еве? Зошто е оваа чаша полупразна, а не полуполна, би рекле песимистите? Заради тоа што како луѓе ние секогаш го гледаме тоа што е колку и да има добро, ние секогаш ќе се фокусираме на тоа што е лошо, така што јас мислам дека на некој начин и инстинкт би кажале дека е полупразна. Јас така би го бранела, бидејќи тоа едноставно психологијата на луѓето така функционира. Дека Тоа е- човековиот ум секогаш прво полесно му е да се концентрира на лошото отколку на доброто. Ако така? имаме лист со една црна точка, ако некој ни го покаже, сите ќе кажеме дека има црна точка, нема да кажеме дека тоа е бел лист со црна точка. Тоа е многу прост пример. Нешто да додадеш, Лука или Виктор? Па, но ми се сега пример што Сара го даде, Добро. ама јас истото би го кажал. Да. Бидејќи сте очигледно многу паметни и надарени, каде ќе го продолжите вашето образование? Средно образование тука или во странство? Како што тоа обично бива со успешните и талентирани млади луѓе. Јас гледам тука да продолжам и имам за мене некоја листа на некој средни школа што би сакал да одам. Сара, и ти? Сакаш Јас во Македонија па, или ќе се заминеш? негде? Како да кажам, некако почна многу да се зборува за моето средно училиште и многу луѓе ме потикнуваат да заминам во странство, ама сепак јас, како да кажам, мислам, немам посебно мислење, јас еве би кажала лесно се адаптирам на такви работи, така што ова е на некој начин имам нормално, имам и план Б и план А. За овде исто јас имам некоја листа на средни училишта која што би сакала нели да одам. Ама и за во странство мислам дека би можела да се адаптирам и да одам во странство сама, ама тоа се треба нели да се види со родители, пошто И со нели, можности. Лука, И ти со каде ја можности, гледаш да. својата иднина и дали би останал во Македонија, бидејќи веќе си доволно мал си, но доволно голем за да сватиш дека образованието во некои други земји може да ти понуди многу повеќе. Јас искрено мислам дека во средно ќе останам тука во Македонија, дека мислам дека имаме некои добри средни училишта, но за факултет се мислам дали да одам во странство. Искрено, сон ми е факултет да студирам, ако можам да најдам во Берлин, бидејќи тоа ми е омилен град што сум го посетил во мојот живот и многу ми се свига и би сакал таму да живеам, но тоа е само сон и ќе видиме А до тогаш имаш време и да го усовршиш германскиот, нели? Е, да, Има да. доволно време. Уште една година имате и да размислите кој е средно да го одберете. Да. Да. Има време. Добро, сега за крај дали може да истимулираме една дебата, например, кога се подготвувавме за разговорот и ми објаснувавте како тоа изгледа, спомнавте неколку теми. Една од темите што рековте е дали треба да се забранат зоолошките градини и сега има аргументи за или против. Јас реков дека е малку специфична темата, па ајде побаравме друга која уште ја спомнавме. за мобилните телефони, За Не, дали се таа што- ќе ја дебатираме, меѓутоа спомнавте вие уште една. за клонирање. За клонирање, дали треба да биде Дали треба да е легално? легализирано? Тоа е една тема која што Дали многу треба да често биде легализирано? Да, Да. клонирање Да. на луѓе. Пошто многу често сме Мислите имале дека таа има тема. некои аргументи што ќе биде за? Што ќе го брани тоа? Да. Да, би требало. Па да, би можело да биде многу корисно, например, од еден човек да се направат повеќе клонови и така ќе има само повеќе работници од тој човек и нема други луѓе да треба да се мачат. И тоа може да биде еден аргумент. Но против аргументите секогаш би биле за моралните вредности, дали тоа е морално. Да, еве сега јас предложив мобилниот телефон како алатка, како придобивка на модерното време и на денешницата, дали е повеќе од корист, особено за децата, за основците, или е повеќе штета. Им прави повеќе штета, им го губи времето, ги носи по некои лоши патишта, им го троши времето на Facebook, Instagram и на другите социјални медиуми, отколку да се фокусираат на она што е важно, на прошетка во природа, да играат надвор со врсниците, или пак повеќе придобивки им носи. Еве, например, јас и Виктор ќе бидеме против мобилните, а Сара и Ќе бидеме за. Лука ќе бидете Да. за. И немаме многу време да се подготвуваме и да правиме тези, заедно да ги вадиме тезите. Еве, одма би почнал. Лука, те молам, кажи зошто мобилните телефони се многу корисни и од полза за човештвото. Јас да почнам, значи, добар ден драги гледачи, јас сум Лука и денес ќе дебатирам и ќе ви покажам зашто мобилните телефони се корисни за децата во денешното општество. Значи, денеска имаме многу лесен пристап до технологијата и уствари сите можеме со еден клик на копче било што да знаеме околу светот и да бидеме искрени са. Сите дома имаме барем по еден мобилен телефон, може би таблет, може компјутер, нешто на телевизија, како што гледаат гледачите денес. И уствари телефонот е многу корисен за децата, бидејќи
им дава многу едукативна вредност, заради тоа што сега јас можам да отидам на мојот телефон и да напишам на Google одма да дознам кога било кронистувањето на Наполеон или на пример на колку делови е поделен човечкиот мозок. Согласувам, Лука, со тебе се извинувам што те прекинувам. Веројатно на тие дебати не се Да. упаѓа вака во зборот, меѓутоа ние во интерес на Па да, времето да. јас ќе си дозволам да ти упаднам во зборот и да кажам дека да, корисни се многу, но истото тоа можеш да го направиш и на компјутер. И за жал сите дома имаме по неколку мобилни телефони и сите сме оттуѓени. Секој си седи со својот телефон наместо да бидеме како семејство интегрирани заедно. Тоа е мојот Да. противаргумент на твојата теза. Еве, Сара, ти продолжи на доврзица зошто мобилниот телефон е корисен, па ќе ти опонира Виктор со неговиот противаргумент. Јас ќе продолжам и ќе кажам дека деве да спомнеме дека ние сме сепак се уште во пандемија и сепак тие морални вредности дека треба да седиме дома се многу силни кај секој и мислам дека е многу важно да се спомне дека ако навистина размислиме интернетот и мобилните телефони се на некој начин главен начин на комуникација и сега во денешно време, бидејќи еве и ние сме тинејџери, ова ни е време ние да социализираме, да се научиме како да се однесуваме со луѓе, како да бидеме ние се уште човечни. И во ова време каде што треба да седиме дома, треба да се чуваме, според мене мобилните телефони се уште ни дава таа можност ние да сме човечни, бидејќи да, ние сме изолирани. Но еве тој социјален живот преку мобилните телефони ние можеме да го одржиме, тоа ментално здравје можеме да го одржиме да биде стабилно, бидејќи колку и да мислиме дека можеме сами, некогаш навистина ни треба помошна рака од другите. Виктор, навистина мобилните ни се помош за менталното здравје или напротив сосема И спротивно? јас би кажал напротив, поради тоа што социјалните медиуми кои што се пример Instagram, TikTok или Facebook ни поставаат многу нереални очекувања, бидејќи ние кога гледаме на телефон, гледаме само најперфектните делови од животите на некои други луѓе и ние мислиме дека тоа е како секојдневието им оди, како го живеат тој перфектен живот, пример во Америка, како што цело време само пожурки одат и не знам, пример на плажи, ама не е реално така и ние само го гледаме најперфектниот дел од нивните животи и тоа може многу да го ефектира менталното здравје на некое дете и само довербата. Јас нема да се надоврзам, ќе му оставам на Лука да го спротистави својот контрааргумент. Вториот Контрааргумент на тоа е, јас мислам дека такви луѓе што одат цело време на журки, што возат скапи коли, јако го гледат најперфектниот дел, можат да инспирират некои луѓе и да бидат модели за тие луѓе како икони, уствари да почнат да работат кон тоа да го направат нивниот живот подобар, за да и они го живеат тој најперфектен дел од животот. Не се согласувате со тоа дека мобилните телефони се штетни и со самото тоа што секој дете сака да има подобар мобилен телефон, подобар модел, понов модел, подобра марка од тој до него и дека и тој надпревар на брендови со мобилните телефони е штетен за децата? Ама, мислам, на се има две страни, на се има и лошо и добро, ама овде поентата е да докажеме дека некогаш може и доброто да биде на некој начин важно од лошото. Мислам, сепак има и добро и лошо и тоа сите го знаеме, ама според мене мислам дека сепак освен тоа што еве мобилните телефони очигледно имаат лоша страна, тие во денешен живот, во 21 век, мислам дека ни се голема помошна рака на нас, бидејќи се добар, некогаш се добар извор на едукација, некогаш се единствена прилика да запознаваме некој нов, да научиме нешто ново, така што Ние во Македонија имавме една кампања, ако тука ја завршуваме дебатата на некој начин ја прашуваме, не би знаел кој понуди добри аргументи, посилни аргументи и кој е победник во дебатата. Во таа дебата кога вие се надпреварувате, секогаш има победник, нели? Има комисија која гласа чии аргументи биле посилни и кој победил во таа дебата, така? да. И таму одат и медалите, веројатно. Да. Да. Ние имавме кампања во Македонија, знаењето е сила, знаењето е моќ, преведено од, мислам, Френсис Бейкон или не знам кој. Како вие го доживувате образованието? Дали како најмоќното оружје со кое може утре да го менувате светот? Имате ли такви амбиции? Да, дефинитивно мислам дека образованието е едно од најважните работи што може со образованието и со знаењето, ствари може се да се направи во животот. Нема едно нешто што знаењето не може да направи и затоа е многу моќно. Јас исто го доживувам знаењето како поголем, на некој начин моќ, заради тоа што знаењето е контрола, да знаеш нешто, да знаеш како да се снајдеш, бидејќи знаење не е само еве да знаеш историја, да знаеш биологија, знаење е како да се снајдеш во одредена ситуација. И тоа е навистина голем дел од нашите животи. Ние колку и да не сакаме, ние секогаш учиме. Тоа знаењето е дел од нас и убаво е што мислам никој не може да ни го земе знаењето.
може да ни земат се, ама знаењето не може да ни го земат. Или една друга мисла вели образованието е она што ќе остане запаметено кога ќе заборавиме све што сме научиле во училиште. Да. Лука, која е твојата крајна цел вака кога ќе бидеш многу образован? Па, мене во живот крајна цел е да бидам програмер, но и се надевам дека тоа ќе се случи. Сакам да одам во факултет во странство и да студирам така како што е наречено Computer Science и би сакал некој ден да работам во популарна компанија за правење игри. Деца, секоја чест, бидете и натаму успешни, талентирани, надарени и упорни и реализирајте ги своите соништа и многу медали донесете од Македонија и представувајте каде и да сте Македонија достоинствено. Како што доликува. Благодарам. На крај, почитувани гледачи, ќе завршам со уште една мисла поврзана со образованието, а вели вака: тој што не знае, а не знае дека не знае, е опасен, избегнувајте го. Тој што не знае, а знае дека не знае, е дете, научете го. Тој што знае, а не знае дека знае, спие, разбудете го. Тој што знае и знае дека знае, е мудар, следете го.